Здраво, дечки, тука е Филип од МК Мовинг. Продолжуваме со работа. Тука се наоѓам во нашиот преубав соборен храм Свети Климент Охридски, каде ќе исчистам едни плочки, меѓу кои има израснато трева и многу тешко се чисти. Тука ќе имаме повеќе видеа кои ќе бидат многу интересни. Ова е патриотизам. Ова е патриотизам. Он му е земен пример од Америка, на пример, има многу вакви луѓе, волонтери, кои што слободното време го користат ете за тоа. Одат бесплатно, уредуваат куќи на луѓе кои што не можат сами или не можат да платат некој друг, бесплатно идат улици, паркови, јавни површини, ги уредуваат, ги средуваат. Да, ама кај се тие што се платени? Ете ги нема. Ги нема. Ама тоа пошто ги нема, не значи дека треба да живееме у ѓубре. Не, не е моја работа тоа. И ќе живееш у депонија, у штала, у пондила. Демек, абе, знаеш што? Овие што се треба да чистат ги нема и затоа ќе живееме како у свињарник. Не, ај вака сите да земеме вака по еден пример и не мора како него. Ова е многу работа, свака част. Ама е тука околу, кај нас околу двор, тука уличето 20 метра околу нас и сите по 20-30 метра ќе биде писикато. Ама не, ние би само да пљампаме. Пивата, ракиите, цела да е патриоти. Како да е цела, еве како е, вака треба. Браво за примерот, браво за дечко.